Дали ќе биде брзо или покасно, Македонија ќе биде обединета. Тоа е нераскинливо тело. Прв пат граници на овие територии се појавуваат во 918 година. Претходно немало граници. Луѓето природно идат надоле. Имало пет века турска окупација, но никогаш немало граница. Секогаш луѓето можеле слободно да отидат во Солун. И тоа пак ќе биде. Да. Дали ќе биде за 5, за 10 години, пак ќе биде. Тука доаѓаат до вистинска, конкретна смисла зборовите на Гоце Делчев. Ја светот го разбирам као поле за културен натпревар помеѓу народите. Он добро знаел дека ние не можеме се тепаме против империи, но ако го сочуваме духот и културната посебност, тие еден ден ќе најдат начин како да се спојат. Да. Ја да можам да идам да промовирам мои книги во Лерин, во Костур, да дојдат слободно луѓе да разговараме, како ќе го победат тој дух? Мора да се одржи жив споменот, едукацијата на таа поделба, на тој обид за уништување на нашиот народ. И на крај, тој народ, духот пак ќе се спои. Духот е неуништив.